Од Министерството за транспорт и врски информираа дека согласно мерките за намалување на трошоците на живот на граѓаните, Владата на Република Македонија преку Министерството за транспорт и врски и Железници на Република Македонија донесе одлука да се воведе бесплатен превоз во железничкиот сообраќај. Бесплатниот превоз важи за млади лица до 27 години секоја прва и трета недела во месецот, со период на викенд денови од петок од 12 часот до понеделник до 12 часот. Потоа бесплатен превоз на стари лица, жени до 62 години и мажи до 64 години, секој втор викенд во месецот, петок, сабота и недела. Бесплатен превоз на студенти секој четврток и бесплатен превоз на сите ученици во средното образование, и тоа еднаш неделно во среда. Бесплатниот превоз се воведува од 1 мај 2022 година, согласно возниот ред на Железници на Република Северна Македонија. Со оваа мерка се овозможува континуирана поддршка на граѓаните, се со цел поттикнување на железничкиот сообраќај како најевтин и еколошки превоз.